Оваа ерозија на земјиште е причина околните четири куќи во Тетовска Шипковица да бидат во опасност од уривање, па мештаните превентивно и привремено престојуваат кај роднини и соседи. Ноќта помеѓу средата и четвртокот во два наврати земја се одронила и паднала на овој скалесто ридест предел во планинското село. Паднала е ова, тоа е огромна е ова земја од горе. Ми смо сад на ризик, не можемо и да седимо внатре у нашите куќите. И како се види, се ризикува и ови две куќи горе да паднају на нас. Па ја бил на ова соба, ја све сам чул, кад нисам спавал цел ноќ до сабајле. Кад е пало ово, у 1:20 пало нешто први, а ова друга рака паднало у 3, 3:15. Овја се ризик, у ризик и полицијата ги тргнал сега моментално од своите куќи, сега кај комшиите се. А за ризик, ево се гледа како е ризикот, тие дур да се среди нешто, ризик. Во селото на повеќе места веќе се изградени потпорни ѕидови во насока на превенција од свлечишта. Мештаните сега очекуваат тоа да се направи и во овој дел од селото. Рекле да ќе прават ѕид, овај, она од кризните штаб што е, разговара со овај градоначалникот, рекол ќе го прави ѕид, али мало време да. А како ќе иде то, кој, дај Боже да го прават, то ќе го спасат и нас и ови горе. Од општина Тетово нема детали за евентуална итна интервенција. Кризниот штаб на општина Тетово во соработка со Центарот за управување со кризи внимателно ја следи состојбата во Шипковица, каде што како резултат на свлечиштето се загрозени четири куќи. Исто така, членовите на четирите семејства веќе се евакуирани и се згрижени кај свои роднини. Вкупно 17 жители ги напуштија своите домови, додека врнежите од дожд продолжуваат. Поголемото невреме во август 2015 година со поплави и свлечишта, четири лица, од кои три деца, ги загубија животите. Од тогаш почна уредување на речно корито со цел водотекот да не предизвикува нови поплави. Мештаните велат дека коритото не е целосно уредено. Нама треба да се, овај, да се прави овај ѕид за За реката? За реката. ИНПД е инвестирала, тој е проектот освоен, еве, видите како све, и не е реализирано, само до мостот горе у село, од мостот 110 метра треба да дојде доле, по проектот, што е, овај, у општина е освоено све, али зашто не е правено, то не знам. Шипковица има околу 1500 жители.